Влатко Алексовски пред извесно време се врати од кратка турнеја во Германија. Деновиве снимаше спот за песната „Сузана“, а веќе работи и на нов албум за кој, како што вели, треба да излезе кон крајот на летниот период. Падне ли вечерта, в сенка паѓа сончев зрак, штурците пеат крај месечина, сама е Сузана. О, Сузо, Сузана, моја единствена, чуј ја мојта песна, чуј го мојот глас, тебе те сакам јас. О, Сузо, Сузана, моја единствена, чуј ја мојта песна, чуј го мојот глас, тебе те сакам јас. Влатко Алексовски има голем број настапи низ земјава, но и надвор од неа. Пред извесно време се врати од кратка турнеја во Германија, а агендата со свадбени прослави е веќе полна. Пред неколку дена се вратив од една кратка турнеја во Германија, во Берлин имав настап. Сега, после Велигденот, почна оној свадбен маратон, така да секој викенд сум ангажиран со по две-три свадби. Летото ќе биде така, ќе биде долго, напорно, професионално. Дали веќе полна агендата? Да, агендата е полна. Во месец август 2017 година Влатко промовира албум, а веќе работи на ново ЦД на кое ќе се најдат 10 песни. А нормално дека кон крајот на летото ќе имаме промоција на нов албум, значи изминатиот август ми излезе новиот албум, а веќе работам и на нов албум. Една од песните што ќе се најдат на тој албум е и „Сузана“, и уште три песни се веќе снимени. Во најскоро време ќе се снимат уште шест, така да тој проект како нов албум ќе се заокружи со 10 песни. Алексовски додава дека за повеќето од нив во соработка со Инпродукција ќе се изработат и видеозаписи. Вчера дојдов кај тебе, ламбата ти светеше, ламбичката светеше, Сузана, а тебе те немаше. О, Сузо, Сузана, моја единствена, чуј ја мојта песна, чуј го мојот глас, тебе те сакам јас. О, Сузо, Сузана, моја единствена, чуј ја мојта песна, чуј го мојот глас, тебе те сакам јас.